МГ сериозно се подготви за својот настап во Женева, каде премиера имаа новата генерација на МГ 3 и електричните модели на премиум филијалата на кинескиот SAIC, под чија капа делуваат. Компактниот хечбек, чија продажба ке стартува годинава, ке плени со изглед близок до електричниот МГ 4 и напреден хибриден погон. Сочинете од 1,5 литарски бензински агрегат и електромотор, кои заедно располагаат со 194 конски сили со 3-степен автоматски менувач. Во техничките податоци, најмногу се истакнува декларираната просечна потрошувачка од само 4,4 литри на 100 километри. Електричната подршка помага и во перформансите. MG3 забрзува до 100 км на час за само 8 секунди. Димензиите во однос на предходникот малку се зголемени, внатрешноста попространа, а значително побогатата опрема вклучува и широка листа безбедносни системи. Иако во прв план на салонската постава на MG беше ултимативниот електричен спортист Sipster, вистинската новост сепак беа моделите на сестринската марка EM, што е кратенка за Intelligent Mobility. Најновиот меѓу нив ја имаше својата светска премиера, лимузината L6, чија проектирана автономија зависи од типот на батериите. Со литиум-јонски ќе изнесува 600, со батерија со цврст електролит 800 км. Основната верзија има електромотор со 340 конски сили, а помокната 2 со вкупно 790 коњи. Моделите на EM треба да станат достапни во Европа идната година.